Асфалтирана хорор улицата во Штип која води до Света Недела. Тоа е една од улиците која беше многу оштетена. Веќе 3 години па и повеќе луѓето прчо газеа по кал. Во зимски услови немаше шанса да им дојде и та медицинска помош или да дојде такси. Не де Боже да дојдеше до пожар, како ќе интервенеше против пожарната единица. И затоа ние одлучивме како општина да дадеме приоритет на оваа населба. Значи оваа улица е завршена. Благодарение на барањето на жителите и нормално со општински средства. Улицата е со должина од околу 1 километар и нејзиното асфалтирање чинеше 800 000 денари. Но пред да се асфалтира овде, мораше да се реши проблемот со водите од блиските дивоградби. Пред да се започнат овие активности, значи на местото излезе Стипион, се направи одводен канал со од пропусти и со одводна атмосферска канализација. Во овој дел на градот живеат околу 200 семејства и досега минувањето од тука им беше повеќе од проблем. Убаво ќе биде, нашите деца одат на школу. Али ово претставува едно ново светло руво кое што само можеше на сон да се сонува. И ово беше кал кој што не можеше никој да помине. Во плане, во овој дел од градот да се направат и околу 30 монтажни куќи, наменети за ромски семејства, кои го немаат решено стамбеното прашање.